На најдобар начин преку пригодна свеченост беше одбележано пензионирањето на великанот на Штипскиот ракомет Павле Тодоров. Посвеченоста во спортската сала на основното општинско училиште Тошо Арцов се одржа натпревар помеѓу ракометните клубови Текстилец и Борец, а на свеченоста за Тодоров имаше само пофални зборови. За Павле Тодоров има многу да се зборува, многу да се кажува. Скромен дечко, ненаметлив, а работник со огромен ентузијазам, со огромна желба. Јас често пати на зафрканција вака го кажувам, ама тоа е жива истина. Ако во оваа сала, бидејќи ние сме гости уште од нејзиното создавање, ако секој година се правеа пописи, очигледно и Павле ке требаше да биде внесен во пописната листа, бидејќи не излегуваше од сала. Тодоров во ракометот има 17 години играчка кариера и 30 години тренерска кариера. Во пензионерските денови заминува со низа признанија и успеси, а за себе смета дека може да биде надминат од добри спортисти кои ги има во секоја генерација, а на кои им треба работа и малку спортска среќа. Има повеќе признание, прво како играч, бек три пати во 10-те во избор на спортисти на град Штип. Во 80-та бев на трето место рангиран. Играчката кариера ми траеше 17 години, од најнисок ранг на такмичење до Македонска лига и играње в финале на Куп на Македонија со Тутунски комбинат во Богданци. Како тренерска кариера, па најголем успех пред неколку години, односно сега веќе 10 години влеговме во Суперлигата, како тренер и во младински категории. Бевме два пати кадетски прваци на Македонија, младински прваци, пионерски, значи во младите категории сум освоил се што може. Често пати јас сакам да кажам дека нема екипа во Македонија која не се ме победил, но затоа и нема екипа која не ме победила во Македонија. Тодоров останува во публиката верен на ракометот, но вели дека и во иднина може да помогне на раководниот тим на ракометниот клуб Текстилец, кој во моментов го водат Микија Танасов и Думче Тодоров. Неговите соработници се согласни дека ако се земе Тодоров како пример, генерациите би можеле да научат како се работи со жари со ентузијазам.